Утринава рано себе, сабајле ги будиме разни луѓе. Денес го пробудивме рано утрово нашиот драг колега Дане Таглевски. Дане, добро утро за тебе. Добро утро. Во утрински брифинг, Дане Таглевски, кој што е се уште во капацитет на советник за надворешни работи на премиерот на Република Северна Македонија, инаку кандидат за амбасадор во НАТО. Прво да прашам со до каде е кандидатурата, Дане? Како се очекува целата постапка да врви? Што се роковите? Постапката е во тек, согласно пропишаните законски норми. Се очекува најскоро можно време да се комплетира и нашата држава да го заземе полноправното место како земја членка на НАТО и да биде таму представена во пун капацитет. Дане, бидејќи еве во тој иден капацитет да те прашам, иако тоа прашање практично за советник за надворешни работи. Очигледно е дека ноќеска има една ескалација во кризата помеѓу иранско-американските односи и дека таа ескалација е прилично непријатна. Како што слушнавме во утринските изданија, ноќеска иранците нападнаа неколку бази на Соединетите Американски држави во Ирак. За се деја нема информации за жртви. Меѓутоа, испукани се повеќе дузини ракети кон тие бази и светот е практично во очекување да видиме дали на тоа ќе има одговор од американска страна. Иако морам да признам дека за сега покрај таа ескалација, барем на ниво на изјави, Трамп најави брана пресконференција и рано обраќање до нацијата во наредните часови, доколку сме во етер, ние ќе се обидеме и од тоа да пренесеме делови. Како гледа Македонија од тој аспект со оглед на тоа што еве ние сме и пред влезот во НАТО? Па мислам дека Македонија гледа, како што гледа целиот свет на оваа ситуација, со доза на загрижување. Не е добро кога ескалираат тензиите, посебно воени, па посебно не е добро кога се напага најважниот стратешки сојузник на Република Северна Македонија, Соединетите Американски држави, бидејќи да нема дилема нападот врз воена база, воени бази, врз САД со можни жртви, а секако со голема причината материјална штета е напад врз САД. И тоа повлекува веројатно вклучување на членот 5 од Вашингтонскиот договор, кој што накратко вели еден за сите, сите за еден. Ако една земја членка на НАТО е нападната, нападнати се сите. Во понеделникот веќе имаше состанок на НАК, на Северноатлантскиот совет. Во НАТО и после тоа излезе генералниот секретар Јен Столтенберг на НАТО со изјава дека сите сојузници стојат и целото НАТО стои позади својот најважен и најголем сојузник во таа алијанса, Соединетите Американски држави. Но, сепак, НАТО, а и целиот свет, модерниот свет на 21-виот век е место каде што проблемите и недоразбирањата треба да се решаваат по диалог и по мирен пат. Тоа врска, впрочем, на сите земји членки на Обединетите нации. Мислам дека ова е ситуацијата и ескалациите, тензиите помеѓу САД и Иран и помеѓу Иран и останатиот демократски свет за различни причини, заради различни интереси, веќе подолго време ескалираат и се тензични. И ова е веројатно последниот момент во оваа сага да се направи една пауза, да се земе еден долг здив и добро да се размисли, посебно Иран добро да размисли за своите опции и за начините на кои што и понатаму сака да се поставува во оваа ситуација. А се согласувам со вас дека многу ќе зависи од обрекањето на председателот Трамп, кој што ќе ги даде главните насоки во смисла на она што како ќе се однесуваат со Соединетите Американски држави, односно како ќе возвратат, оправдано ќе возвратат на нападот на нивната база, на нивната територија, на нивните војници, на нивниот персонал кој што се најдува таму. Јас со интензивно внимание ги следам настаните во текот на вчерашниот, па и за вчерашниот ден, ноќеска и така натаму. И морам да кажам дека вака од еден со една коментаторска дистанца посматрано и покрај тоа што изгледа дека е во прашање голема ескалација, мислам дека е можно зад последниот развој од ноќеска на тие настани сепак да постои една, како кажем, посредничка страна која се обидува да ги деескалира состојбите и во Иран и во Соединетите Американски држави. Ако овие напади поминат без жртви на американска страна, бидејќи тоа е секогаш голем проблем за кој бил американски председател, а особено за Трамп, кој знаеме дека има малку поедна, како да кажем, поеден нагол карактер и непредвидливост во себе, можно ли е по вашите очекувања да ова сепак деескалира? Со многу се разбира изречени од двете страни остри изјави, но во суштина без некаков понатамошен воен развој на настаните.
Тоа е тешко да се предвиди. Прво, мислам дека акциите од луките на студентите американски држави нема толку да зависат од карактерот и од личноста на председателот, туку од принципиалната политика и начинот на кој што тие треба да возвратат кога се, кога се нападнат. А НАТО и сојузниците се тука сигурно да им дадат 100%-на помош и поддршка. Но во смисла на актери кои би можеле да посредуваат, може да ги видиме и да ја деескалираат ситуацијата, постојат многу можности. Блискиот исток секогаш е простор на каде се преклопуваат повеќе интереси, каде ги има повеќе актери вклучени од меѓународната политика, некои од земите членки на НАТО, знаете дека се обидуваат, постоеше договорот, нуклеарниот договор за со Иран, од кој што Америка се повлече, а останат има земји членки на НАТО кои се уште се го одржуваат договорот на сила и соработуваат со Иран, така да можеме тука да видиме различна конјуктура на актери кои ќе се обидат да посредуваат и да ја деескалираат ситуацијата. И јас не би исклучувал дека на крајот од денот, сепак диалогот, разговорот, мирното решение е единствениот начин на кој што може да се извади било каков стабилен развој понатамошен на настаните, но уште еднаш да кажам дека Иран влегува во една многу, многу сериозна игра со тоа што ја предизвикува единствената глобална суперсила, која што е темелот на демократскиот свет и воено е најважниот стратешки партнер и на Република Северна Македонија, но и најважната алка во функционирањето на НАТО алијансата. А ние утре во ова студио ќе имаме министерката за одбрана Шекеринска, со неа ќе разговараме за поконкретни, да кажам, и воени и безбедносни аспекти на целата оваа криза. Се надеваме дека ќе дојде во наредните 24 часови сепак до некаква деескалација, меѓутоа навистина не може да се предвиди. А истовремено нам ни се случува денеска формирање, деновиве формирање на шпанска влада. Тоа ни е од суштествено значење заради нашиот и конечен завршеток на процедурите во НАТО. Докаде сме, господине советниче, за надворешна политика во оваа смисла? Очекуваме ли што се, да кажам, недели се во прашање или може би денови? Прво да кажам дека воопшто никогаш не беше поставено под знак прашање нашето полноправно членство во НАТО, откако почна ратификацијата на пристапниот протокол прво со Република Грција во февруари веќе минатата година. Последни остана шпанците, кои што вчера ја формираа владата, сега таа влада ќе се екипира и формално правно согласно нивните национални постапки ќе ја започне процесот на ратификација. Колку време ќе трае, тоа е стварно неблагодарно да се предвидува. Ја не ги знам нивните внатрешни постапки, не знам што друго има на агенда парламентот. Ние сме во контакт со шпанската влада. Да, континуирано преку нашата амбасада во Мадрид, преку НАТО во тој формат, другите сојузници, тие знаат дека ова е важно и приоритетно и дека тие се последни. Ама сега, дали ќе биде неколку дена, дали ќе биде 2-3 недели, 4 недели, 5, тоа е сосема ирелевантно. Важно е дека постојат полно одлични, формално одлични услови во Шпанија, стабилни политички услови за да ја затворат тие нивната ратификација. Вие веќе знаете, јавноста знае дека владата го утврди текстот за ратификација на Вашингтонскиот договор и тој е пратен во собрание, тоа значи дека и ние сме спремни за ратификација. Јас сум 100% убеден дека ратификацијата на Вашингтонскиот договор и нашето полноправно членство ќе го заврши собранието во овој формат пред да се распушти, пред да се одржат изборите и ние ќе станеме полноправна членка и формално на НАТО пред да се одржат изборите, парламентарните избори. За тоа во Македонија има консензус политички? Мислам дека постои апсолутен, барем до сега никој не се изјаснил поинаку. Нам не ни пречи што во моментов имаме, да кажем, техничка предизборна влада за сите овие процеси. Тоа воопшто не е врзано со сите овие процеси. Владата во политичкиот капацитет го утврди текстот за ратификација на Вашингтонскиот договор, го достави во собранието. Собранието работи со полн капацитет и верувам дека пред да се распушти ќе го ратификува Вашингтонскиот договор и со тоа ќе се исполнат формално правните предпоставки за да ние да станеме полноправна членка. Ние веќе во последнава година учествуваме таму на равна основа во сите формати што најдобро се виде на состанокот на лидери во Лондон, каде премиерот Заев седеше на иста маса со председателот Трамп, со председателот Макрон, со Ангела Меркел, сите останати шефови на држави влади од НАТО земји членки. А вие бевте еден од најблиските соработници на туку што заминатиот од функција премиер Зоран Заев.
влегуваме во последните три месеци пред изборите кои се закажени за 12 април. А очекувате ли некакви надворешно-политички компликации, особено со соседите во овие деликатни предизборни три месеци, бидејќи сензитивноста и на јавноста и на политичките актери ќе биде издигната на големо ниво? Грција, Бугарија, Албанија, Србија, Косово, нова влада и така натаму. Очекувате некакви развои кои може да бидат, да станат дел пото од внатрешно-политичката агенда во Македонија? Па, видете, нашиот регион е далеко од комплетно политички стабилен, но исто така и далеко од непредвидлив. Мислам дека имаме, ова влада многу инвестираше во развој и подобрување на односите со соседите. Ние имаме, ги затворивме сите билатерални прашања, немаме отворени прашања со никој од соседите, а воедно имаме одлична соработка со сите пет наши соседи. Мислам дека нема да има никакви поголеми преврувања со било кој од соседите. Впрочем, го склучивме договор со Бугарија и со Грција за да не штитат и да ги одржуваат нашите односи и соработка стабилни, да не бидат никогаш повеќе ставени под знак на прашање или пак да се случуваат обструкции унилатерални или било какви, да се прават политички чекори кои ќе имаат поголеми политички последици по нас. Сега во некој од овие земји можно е да има внатрешни политички работи кои што ќе рефлектираат и кај нас, но она што мислам дека сигурно ќе рефлектира врз нашата политичка ситуација од меѓународна сцена се неколку работи. Прво и основно комплетирањето на Брекзит, излегувањето на Британија од Европската Унија. Mm-hmm. Тоа ќе се формализира во наредните неколку месеци, тоа не одминливо ќе има влијание по нас. А и овие неколку денови развојот на настаните помеѓу Иран и САД, кое што повторно вклучува и НАТО алијансата, ќе бара еден соодветен, пропорционален и правичен, што би се рекло, одговор. Ќе има одредени, помали, политички, принципиелни рефлексии по нас, но во однос на нашето обкружување се надевам и очекувам да биде такво стабилно, помалку досадно и доста предвидливо. Во Македонија здодевни работи ретко се случуваат. Конечно ме прашам, бидејќи и јас и вие предаваме на Универзитетот на Југоисточна Европа, нашиот колега Блерим Река ја кандидиран за министр за надворешни работи на Косово. Како го оценувате тој? Знам дека вие имате исто така, да кажам, отворени и добри односи со господинот Река. Како го оценувате тој потез? Ќе придонесе ли тоа за нашите меѓусебни косовско-македонски односи во позитивна насока? Па добро, прво ја веќе од извесен период не предавам таму, бидејќи не спојува со да, што сега работаме, точно сме биле колеги таму. Господин Трека е сигурно компетентен човек во областта на надворешната политика и меѓународните односи. Ја му посакувам се најдобро во функцијата која што виден капацитет треба да исполнува. Да не забораваме дека тој бил и амбасадор на тогаш Република Македонија во Брисел, доста успешен амбасадор. Во негов мандат е добиен кандидат статусот за кандидат за членство во Европската Унија. Ова покажува е малку една нејасна ситуација. Се надевам дека тој има косовско државјанство. Да, тој поседува и македонско. Тоа ти би било чудно ако го нема, но тоа ја покажува од една страна поврзаноста помеѓу државите во регионот, посебно нашата држава и Република Косово, и од друга страна веројатно го покажува и недостаток на капацитети или можности, или обиди да се прошири пулот на ресурси и на можности кои може да бидат ангажирани дури на високи политички функции. Каде? Во Македонија? Не, низ целиот регион. Mm-hmm. Оти ова не е прва работа. Видовме ние во исто време министер за надворешни работи на Албанија, агенција како исто така кој потекнува од Косово, mm-hmm. а воедно има и двојно државјанство mm-hmm. во Албанија. Е еден нов развој на настаните, ќе му биде него доста интересно и специфично да влезе во како министер за надворешни работи во Косово, кој има нерешен голем статусен проблем, а и може сигурно има повеќе простор да поработи за подобрување на односите со соседите и целосно вклучување во различни иницијативи и формати на соработка кои постојат. Дане Талевски, советник за надворешна политика на премиерот, благодарам за ова утринско гостување во утрински брифинг. Ви благодарам.